Дождот кој деновиве наврна позитивно ќе се одрази врз производството на тутун, велат производителите. Според нив, со оглед на тоа што високите температури предизвикаа прерано цветање и горење на листовите, со врнежите и постуденото време, се очекува да се остварат прогнозите за успешна реколта. После овие атмосферски дождови што паднаа, за разлика од пред дождовите, тутунот беше во тешка катастрофална состојба, подгорени лисја се до врв, расцветани тутуни се уште мали, а сега овој дожд што паднат низ цела Македонија, добре дојде за тутунското растение и тутунопроизводителите кои многу вложуваат, а немаше ништо да добијат доколку не беше овој дожд. Значи, за неколку денови одма тутунот појави вегетативната папка нагоре, пушти уште четири, пет до шест листови, што значи дека производството ќе го одржиме, но тврдам дека она што се има пријавено 26 милиони 530 илјади килограми нема да имат со оглед на тоа засадувањето претходно. А со оглед на тоа што метеоролозите најавуваат покачување на температурите, од Сојузот на тутунопроизводители препорачуваат производителите да го испрскаат тутунот со заштитни средства, со цел да го заштитат од болести. Може да настанат, да се појават болести, пероноспората или наше речено народно жабиното око, препорачувам на тутунарите, онаму каде што е густ тутунот, со полна маса, да биде испрскан со Ридосан, Ридомил и заштитни средства од страна на вошка, инсектициди и таква работа. Реколтата 2016 година во Македонија тежеше 25.000 тони тутун, кој на државно ниво се продаде по просечна цена од 197 денари по килограм. Годинава, поради сушата во јули, прогнозите за очекуваните количества тутун ќе бидат коригирани, велат тутунопроизводителите.